Беше некој државен празник. Не сум сигурен точно кој. Не ги сакам државните празници. Државното знаме беше истакнато на зградата број 13. Сушност, тој празник целата Караорманска имаше направено весела, распејана и свечена. Децата од рано утре се шетаа ваму таму, возрастните убаво облечени, подотерани, стоеја пред вратите, вртеа синџирчиња, подпевнуваа. Се чинеше дека на тој ден никој никому нема ништо лошо да му забележи. Јас не ги љубам тие празници. Не, јас не ги љубам тие празнични церемонии. Ги претвораат улиците како да се продавници на детски играчки. Ги китат, ги грдат. Тогаш прошетката по брегот на реката ме одмора. Ме смиру. Прилог за Црвен крст. И овде ме најдов. Мамо, да не задоцнеш. И да задоцнам ќе ми простат. Денеска е празник, сите се убаво расположени. Поздрави го тато. Кажа му дека е поправи тројката по македонски. Ќе го поздравам, сине. И ќе му кажам. Како да продолжам со недели, веќе ништо не се случува. Немам што да напишам, барем да го положив испитот.
чичко, пандо! Знам, вам ви треба Карлоновска број 13. Веднаш ќе ви одведам. Хај замолкни. Доста со тие глупости. Крши глава. Еве сега веднаш. Пам! Ајде, пандо. Ке ми паднеш ти мене враце. Остави го детето. Децата ништо не знаат. А, знам, знам. Што знаеш бе ти, зев за кеден? Знам дека чичко пандо доаѓа од затвор. Чичко пандо, дај ми ја кошницата, јас ке ја носам. Добро. Ти ке ја носиш. Тој му е најдобар другар на Раде. Повели. Ај, крши глава. Ајде, пандо, не срами се. Со главата. Затвори му ја устата. Нека го, нека кажува детето. Подобро тој, отколку јас. Вака ми олесни. Народе! Народе, чичко пандо се врати од затвор, народе! Замолкни, бе, да замолкни, бе, кезаш! Пандо се врати! Абе, го пуштиле, бе, го пуштиле! Абе, абе, пандо го пуштиле! Абе, ајде, ова ми е некоја власт, ајде, затворот не е, за да ги уништи, туку за да ги превоспитал. Пандо! Пандо е букова глава! Ништо не го превоспитува, не го ништо! А! Уште тоа не го стига! Не, не! Не, не! Се поправило, разни не останале, како... Тому е! Да живе власта! Да живе власта! Да живе власта! Ти кога ќе го пуштат од затвор? Не знам, но ќе го пуштат. Ти ќе се радуваш кога ќе го пуштат? Ќе се радувам, повеќе и од тебе. Кога ќе го пуштат, тато веднаш ќе направи куќа. И ние со мама нема веќе да живееме во подрумот. И мама нема веќе да биде чистачка. Мене ќе ми купи нови панталони, ќе доаѓа на родителските средби. А татко ти зошто е в затвор? Оти бил добар. Оти бил добар. Оти бил добар. Го смисли ова. Еднаш, уште кога мама била времена со мене, мама и тато се враќале дома. Но било навечер и било темница. Кога дошле до нашата куќа, виделе ден млад човек како тепа една времена девојка. Тате се замешал за да ја заштити девојката и толку многу го изнатепал човекот што му паднале 8 заби и му сешал 4 ребра. И толку? Не. Тате потоа го однал човекот во болница за да го лекуваат. И веднаш потоа одишол и се пријавил.
и кажал все како било и што било. И? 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 Се разбира, бил осуден за тешко тепање на човек и се уште е в затвор. Гјоре, ајде, не лути се, нема веќе да зборуваме за тоа. Ти си наред да лудиш по дрвото. Не се. Ајде, ајде, ти си наред да зборуваме. Ајде, брзо, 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 ајде. Како оди сте во? Ќе биде. Да не паднеш пак. Не, овој пат ќе положам сигурно. Мораш да положиш. Кој ќе ги трпи комшиите? Ќе кажат, го тера да работи, не му дава да учи. Кој знае што ќе изнамислат? Книгата ми одзема многу време. Која книга? А, знам, знам, знам. Ај, прочитај ми нешто. Е, ова го напишав синоќа. Фати лето. Во Скопје летото наеднаш доаѓа. И долго трае. Есента е на прак. Дожденце, улиците се послани со жолти лисја. А тогаш, во вечерите, најживо е по споредните улици. Луѓето се изнапоседнати. Изнапоседнати... Вака. Луѓето се изнапоседнати пред вратите. Помладите метат, прскаат со канти за да не се крене прав ако помине некоја возила. А од отворените прозорци се шири миризба на разноразни јадења. Една од таквите улици е и нашата, Караорманска. Како ти звучи? Ова за јадењата, за миризбите, не да си го напишал, е многу убаво. Ама да се разбереме. Пишувањето си е пишување, учењето си е учење. Помалку пишување, повеќе учење. Ама, тетка Донке... Нема, ама! Да се разбереме. Овој пат сакам десетка и точка. Коприја? Ти ми плати некој за ова. Ќе видите вие која е директорката. Оу, што станува со буба моја, бре? Па таа не мете дома кога сум болна, а види ја сега цела улица, мете или не мете, по која газат, да не речем, прости. А, лошо време дојде. Не се знае веќе кое дете чие. Браво, деца, браво. Само напред. На вас ке остане еднината. О, какво време дојде. Еден касап да зборува за еднината на децата. Работете, работете, деца. Кога вашите родители седат со скрстени раце. Ти да молчиш, зашто најнечисто е пред твојот влез, а пред мојот ништо. Најпосле, што ѓубре може да направи семејството на еден референт за просвета и култура? Ако маш ти е за култура, ти си за некултура. Буба! Буба, сине! Е, буба! Буба, злато, оди дома, мама ти направила културно-просветна кашичка, да не ми ти истине. Буба, сине, остави ја кофата. Не сакам да имаш контакт со никакви арабаджи и магационерки. Мамо, остави ја, буба. Раде, сине.
Путрово и ти си против мене. Раде, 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 куче Касапско. Што е бре, жена, што сум ти направил? Ама кој ти име ли тебе? Има и други такви кучиња. Еве го ова. Хајде да играме фудбал. Хајде, хајде на фази кучиња. Хајде, има уште работа. Има уште работа. Мирјана тоа. Ти Коле? Ти играш со Конди и со Митко. Може? А ти со Ѓори и со Жарко. Со Ѓори и со Жарко. Може така? Може ли? Хајде се запознаме, може да почнеме. Добри сме, да. Добри парови. И Чичко Милан. Чичко, татко од Буба. Само малку ќе поиграме. А вре играјте колку што сакате. Нема да ни ја дупнете топката? Епа како да ја дупнам кога јас ви ја купив. И ќе има уште. Хајде играјте. Играјте. Преку летото имаше караници. Имаше и весели денови. Мнозина си ги заборавиа лошите зборови што си ги рекле едни на други. Зошто е сега толку мирно? Затоа што новата учебна година е во тек. Игрите се се поредки и караниците стимна. Се чини пожелтените лисја и бакарната боја на шумата како да ги допреа со својата магична рака душите на станарите. Абе, ме слушаш ти мене? Слушам, слушам. А си бил ти некогаш заљубен? Да, да. Сум бил. Мамо, јас сум веќе пето одделени. Знам. А сега Буба ќе биде четврто одделени. И тоа знам. Ама, никаде нема учебници за четврто одделени. А и учителките ги советуваат учениците да се служат со ланските учебници. Или да поземат од некои своји другари. Убаво. Неке си изедат учебниците. Па, Буба ме замоли да ги дадам моите учебници. Ке ми ги врати на крајот на учебната година. Слушай, синко. Јас со твоите учебници салата нема да правам. Ама на керката, на мојата најголема душманка, не ги давам. И точка. Таа што лае, ни сокаци. Дека сум била ненаситна душа. И сам знаеш. Од устите двоевме за малку да го подсуредиме станов. Да не беше Чичко ти Јове, на скапанине штици овде кај ќе умревме. Тој ни даде трета класа паркет. А таа, од Италија сум го земала. Не давам. Ама, мамо, па Буба не е како важната. Па ти не ги даваш книгите не изе, туку на Буба. Ај Буба е златна, мила, голема другарка. И најпосле советот така реши. И сите парламенти на светот да решат, не давам. Кога јас ке решам да не давам книги, не давам и точка. Ама, може да се случи Буба да повторува поради твојот инет. Туф, туф, туф. И затоа јас да си ја чукам главата? Нека си ја чука мајка. Буба не е виновна. Е, јас ќе ги речам таа да дојде лично да те замоли да ги дадеш книгите. Буба е златна, ти реков. Ти туку се лигави плачко еден.
Добро, Буба е добро, симпатично девојче, ама мајка и не чини. Ама мамо, па Буба... Не ме интересира. Важната никогаш не можеше да помисли дека еден ден ќе треба да дојде и кај мене да ме замоли нешто, за да ѝ помогнам. Нека дојде таа лично. Немам ништо против. Да види како е. Да не сакаш да си одиме? Не, останете колку што сакате, јадете си колачиња. Да не си заљубена? Донке, те моли мама да ми ги дадеш книгите од Раде, гланските книги за мене. Речи на мама срце да дојде таа лично. Донке, мама не може да дојде, ја боли ногата. Многу ми е жал. Ама ако ја боли ногата, не ја боли јазикот, нека викне од там. Тетко Донке, мама вели дека не е културно да вика толкава далечина. Кажи и нека се качи горе на прозорецот, бидејќи оттаму секоја недела вика како селски говедар. Тетко Донке, малку ми е непријатно, може нешто покусам? Може, срце. Кажи и таа прва да попушти. Мама вели дека има поважна работа од попуштањето. Е па тогаш, нека број ѕвезди. Добар ден, дечиња. Джамија играте? Thank you.
раде, сине? Зошто не ме поздравуваат децата надвор? Бидејќи си лоша. Јас лоша? Зошто лоша? Каде јас лоша? Јас сум ти како бубачка. Да, ма на Буба не ги даде книгите. Јас те бранев, ама детскиот совет те осуди. На која мајка и требаат книгите од Раде? Мене ми требаат. За Буба моја. Така кажи, бе, сосетке. Така кажи. Еве ти ги. И пожелувам на Буба. И ова одделение да го помине сосем одлично. Да, па мораме се да направиме за децата. Не мораме. Уредно е. Да, да платам. Види вака. Ако помине одлично, ништо. Ама ако не помине одлично, е, Бога ми ќе платиш. Да, благодарам. Види, мене ми е нешто нејасно. Маш ти работи во Министерството, така? Да, да. И тој не може да најде книги? Па што остане тогаш за нас? Размисли малку, па ќе ти се разјасни. Довидување. Довидување. Сигурно, кога ви велам. Мислам, толку мали, а се сакаат на големо. Чудно, чудно. И тоа замислете, токму под мојот прозорец. Да, да. Слушам гласови, диркам и што ќе видам? Раде. Овој големиот Раде, или? Да, да, на Донка, Раде. И Буба, на она важната, се фатиле така... рака за рака не можам да кажам. Кажете. Па добро, што веќе толку настојувате, мислам, ќе ви кажам. И така се држат, нели, за рака, и тој Раде и вели: другарке моја, со твојата љубов врагој ќе гинат. Врагој? Види ги ти, нив. Да. Врагој. А, та. Буба. Се подзамислува, се подзасрамува. Сваќа кои се незините врагови. Кои? Пандо и Донка. Сите знае се исти. И потоа? Па потоа пак продолжува и вели: ако треба, и на раце три дена ќе те носам. Детиште, три дена, на раце, на грб, на врат ќе носи, на врат цел живот ќе носи. Три дена ќе носи. Цел живот на врат ќе носи. А какви се вашите искуства на тој план? Молам? Дали некогаш подарувате рози? Не. Не, никогаш. Никогаш јас бразам рози. Еднаш ја купив на жена ми, кога дошла кај братичетка и Љубица, и... Не. Само тогаш?
И толку? Што толку? А дали некогаш сте носеле? Мислам... Ич да не моја мислите. Толку сум се избоцкал парта да се направи во прстиве. Кој видел ајр од свеќе што боцка? Раде беше се понемирен. Го загуби спокојството. Често почна да се изолира од другите. На состаноците на куќниот совет. Нешто ми е глупо овде. Добро, нека остане сега за сега вака, потоа ќе го преформулирам. Децата мора да имаат поголема фантазија. Поинаква организација на своето собирање, не куќен совет. Но ете, како било, на тие состаноци Раде се повеќе молчеше. Не беше некогашниот Раде. Испрема Буба беше подруг. Не ја гледаше веќе слободно како некогаш. Неусетно Буба за него почна да представува нешто огромно, нешто блиско, нешто големо. Возрастните тоа го викаат љубов, а Раде не знаеше како да го вика тоа.